Макрон ќе даде зелено светло Македонија да ги почне преговорите за членство во Европската унија. По синоќешната одлука на Бундестагот, секогаш воздржани од француски амбасадор во земјава Тимоние, излезе со изјава со која најави дека се топи скептичноста на Франција во однос на отварањето преговори со земјава. Nous nous attendons bien sûr le feu vert du président de la République. Nous avons beaucoup partagé avec nos amis allemands comme toujours sur ce sujet et nous partageons deux choses. La bienveillance envers ce pays qui a fait beaucoup d'efforts et en particulier pour sa réintégration régionale. Et la deuxième chose, c'est que nous savons, Français et Allemands, qu'il y a beaucoup de travail à faire pour que les réformes qui sont sur le papier deviennent des réformes dans la réalité. Donc on va essayer de faire un bon cocktail entre la bienveillance et la réalité. Дилемата која сега останува е дали Албанија и Македонија ќе одат во пакет или ќе бидат раздвоени. По позитивните вести од Германија и Франција сега очите се вперени кон Холандија, која барем за сега е против отворање на преговори со Албанија, но позитивно гледа на датумот за Македонија. Тамошниот парламент пред јунскиот самит на Унијата дури изгласа блокада за почеток на преговорите со Албанија, а причината беше слабата борба против корупцијата. Ако се земе предвид дека некои земји инсистираат Македонија и Албанија да добијат датум во пакет, состојбата во Албанија може директно да го загрози евроинтегративниот пат на Македонија. И покрај тоа што многумина се согласуваат дека ова не би било фер, имајќи во предвид дека изминатите години кога Македонија беше блокирана за ЕУ и НАТО, ниту една друга држава не трпеше последици поради тоа. Грчкиот премиер Мицотакис на средба со новинарите во Њујорк кажал дека тие остануваат на ставот дека Албанија и Македонија не треба да се раздвојуваат. Земите од Европската унија ќе го оценат текот на двете држави од Западен Балкан и соодветно ќе се одлучат следните чекори. Се согласуваме со ставот што преовладува во Европа дека не треба да има раздвојување. Како и да е, Франција и Германија се најмоќните држави во Унијата, па нивните одлуки ќе имаат директно влијание врз ставот на другите земји членки.